Од почетокот на 1908 година, состојбите во Македонија ги најавиле драматичните промени во османлиската држава. Европските големи сили, реформаторки, покажале дека за нив реформите во Македонија биле само средство за одржување на статус кво, а не за разрешување на македонското прашање. Го толерирале действувањето и на вооруженици, формации на бугари, грци и срби, и со тоа и нивните територијални претензии во Македонија. Руската дипломатија по Илинденското востание продолжила активно да работи на сојузување на балканските држави. Франција го поддржала действувањето на младотурската организација Обединување и напредок со центар во Париз и разграноци во други европски градови за зачувување на територијалниот интегритет на османлиската држава на Балканот. На младотурската организација и било повеќе од јасно дека тоа можело да се обезбеди единствено со задржување на Македонија. Во 1907 на конгресот во Париз организацијата одлучила да се интензивираат подготовките за насилно преземање на власт. Целата енергија била ангажирана на организирање на командниот кадар на војската стационирана во Македонија. Велика Британија иницирала спроведување ефективни реформи и функционална автономија на Македонија. За Русија, британскиот предлог не бил прифатлив. На состанокот во Ревел на императорите на Велика Британија и на Русија, британскиот предлог бил суштински изменет, пошто била усвоена само изменетата варијанта на постојната програма без битни измени. Тоа веднаш и било соопштено на владата на Австро-Унгарија. На 2 јули 1908 владата на Русија ја известила владата на Австро-Унгарија дека ја потврдува својата целосна согласност за непроменливост на нивните ставови за потребата од одржување на постојното статус кво на Балканот, односно во Македонија, со напомена дека ќе се одржува толку долго колку што го дозволуваат тоа приликите. Руската влада предлага да се разговара и за можен договор меѓу двете страни за тоа како да им се парира на евентуалностите што би можеле да настанат на Балканскиот полуостров и за согласност да се договорат на експлицитен начин постојниот статус кво да вклучува и поврзување на отоманските железници во Македонија со тие во Босна преку Санџакот Нови Пазар. 10 декември Италија и Австро-Унгарија склучиле договор за усогласена политика на Балканот. Руската дипломатија пак го засилила и со српскиот крал Петар при нивната посета на Петроград создавање сојуз на православните балкански држави. Двата владетела потврдиле заинтересираност за создавање на таков сојуз, но не само за одбрана, туку и офанзивен сојуз за остварување на нивните големодржавни планови. Разоружувањето и распуштањето на нивните вооружени чети во Македонија од страна на младотурските власти во 1908-та, тие го примиле како силен удар врз претензиите кон Македонија. Со зачуваните легални црковни институции не можеле да сметаат на враќање на загубените позиции. За да спречат македонското прашање да добие легално политичко разрешување, од летото 1910-та го реактивирале действувањето на нивните вооружени чети. Со оружани акции, тие создавале конфликтна ситуација и подготвувале војна за освојување и поделба на Македонија и на другите балкански провинции на Отоманската држава. На тоа, тие можеле да сметаат единствено сојузени. Пред крајот на годината, Русија почнала операционализација на планот за сојузување на балканските држави. На 2 декември 1910-та, Русија со Црнагора потпишала воен договор со кој Црногорската војска се ставила под руски патронат. Црнагора се обврзала на барање на Русија, нејзината војска со сите свои сили да почне воени дејствија на Балканот. Воените дејства да ги води под оперативна команда на руски генерал, во својство на началник на нејзиниот штаб. Србија, по признавањето на анексијата на Босна и Херцеговина, се ориентирала кон ширење на југ. Председателот на владата Никола Пашич на земската конференција на својата радикална партија во 1911-тата дал ветување дека Србија ќе ги присоедини сите територии што српската војска ќе ги ослободи од Турција.
Лазар Печу, висок функционер на партијата, изјавил дека националната мисија на Србија не завршувала со ослободувањето на Македонија. Српски вооружени чети, предводени од војводите Василије Србић, Јован Бабунски и Дане Стојановиќ, дејствувале во Велешко, Азот, Прилепско и Поречко. На 20. септември 1911 година во Белград српскиот министер за надворешни работи доктор Милован Миловановиќ и бугарскиот дипломат Димитар Ризов во својство на специјален пратеник воделе прелиминарни српско-бугарски преговори за создавање воен сојуз и поделба на Македонија. Двете страни биле решени на одстапки. Поделбата на Македонија ја договориле министерот Миловановиќ и председателот на бугарската влада Иван Гешов на 28. септември на средба во воз од Белград до Лапово. Тогаш била постигната целосна согласност. Предстоело во почетокот на 1912 година составување на клаузулите и заклучување на договорот за сојуз.